Здраво, дечки, како сте? Супер, наставничке. Јана се слушаме, одлично. Наставничке, јас имав малку проблем со сивање на домашната. Ќе ви ја пратам за 5 минути. Ако нема проблем, ајде таман да влезат тука и другите. Ред. Мате, дали се уствари Теодор? Теодор, дали се слушам? Да. Одлично. Јован, Алексеј. Како сте? Деја, здраво, може ли да ми напишеш на чет дали си преку лаптоп, дали си преку компјутер, дали мислиш дека доколку си преку лаптоп можеме да го направиме микрофонот? Затоа што не знам што е проблемот, дали воопшто имаш микрофон или треба нешто да ти помогнам за како да се вклучиш на Zoom со микрофон. Дечки, ќе почнеме за некоја минута, уште горас да се приклучи, можете да си земете вода, да одите до тоалет, така да за 1 минута почнуваме. Ајде, горас ќе ни се приклучи, ние може да почнеме. Само да направам share screen. Еве го горас, само да го прифатам. Горас, дали се слушам? Да. Одлично, ајде. Мислам дека ми го гледате мојот екран. Може да почнеме. Добро дојдовте на час број 4. Што ќе правиме денеска? Агендата ќе ни биде прво, ќе провериме домашната која што ви ја зададов, секој ќе шерне скрин и накратко да видиме дали доколку сакате може да објасните, доколку не да ги видиме HTML таговите кои што сте ги искористиле, дали е нешто нејасно, дали треба да објасниме или може да одиме понатаму. Под број 2, да се потсетиме каде на тастатура ги наоѓаме символите, помало, поголемо и тоа слеш, кој што го викаме косата црта.
и да ги повториме изучените HTML тагови. Под број 3 во нашата агенда денеска ќе работиме повторно уште една вежба на код емоджи, каде што секој на својот акаунт ќе се логира. Се надевам дека си ги памтите имињата, доколку не ќе ве потсетам. Пасвордот е за сите истиот и потоа ќе работиме една HTML експерт вежба. Нема да ви биде тешка, но мислам дека доколку ја направивте домашната и извежбавте пишување на тастатура, кажете ми само другите дали ме слушате, затоа што Деа не ме слуша. Да. Да, добро. Нема да ни биде проблем и оваа вежба да ја направиме. Вака сега, може ли еден по еден да шернете домашната? Кој сака прв да ја покаже? Може јас? Може, Теодор повеле. Само да исклучам шер. Ајде. Одлично, ти го гледаме скринот. Може да гледате? Гледаме, да, повели. Сакаш ли нешто да ни објасниш? Кој так што ти означува? Но, ова тагот, како што се сеќавам, креам помеѓу два тагови, помеѓу почетниот и тој што затвара, мора да се става сите други тагови. Ови тука, меѓу првите тагови е title. То за HTML часот ја го напишав. Пишав, после ми иде body, а за H2, тоа е како најбитен лас. Но ја напишав за Титаникот, а за П ми беше за параграфот, односно текстот. Одлично. Сега само да видам јас што сме дале за домашно. Јас ќе ти прочитам. Под број 1, име на страната, вашето име и презиме. Името на страната, со кој так го пишуваме, ти текнува ли? Тука тебе името како ти е? HTML, CSS. Така, избриши го тоа и напиши што пише вашето име и презиме. Ете така. Прво сега ќе се вратам горе. Имаш отворено HTML tag, така, најдоле имаш затворено HTML tag. Со HTML tagот сме завршиле. Втор ни е head tagот. Head tagот е отворен, каде ти е head tagот затворен? Треба, ми се наоѓа на HTML за меѓу последните. Предпоследен. Хедот ни е главата, а боди ни е телото. Значи хед мора да го затвориме пред да почне боди тагот. Каде ќе го ставиме хед? Предпоследен. Не, пред боди тагот. Значи пред да се отвори боди тагот, затвори го хед. Пред да се отвори? Да, пред да се отвори. Значи долу ќе го избришеш. Целото? Да, тоа ќе го избришеш. /head избриши. Така, оди горе, после Теодор Ризовски кај што напиша title, оди напред. И пиши тука /head, затвори го head. Можеш да кликнеш tab на тастатурата, лево горе, за еднаш да дојдеш. Или избриши сега. Избриши еднаш на backspace, за да ти дојде под head линијата. Само да видам јас дали можам тука да ти помогнам.
каде што си, избриши ги и точка запирка и еднаквото. Така, отвори сега помало, тоа се прави Shift и до М буквата. Ама држи Shift. Само, знаеш Стискам што е ова... проблемот? Проблемот е што ти е на македонска поддршка. Направи на англиска. Да. Така. Така, слеш каде е, до Shift, лево одма. Одлично, со Head сме завршиле. Сега одиме во Body. Body тагот е отворен после Head, одлично. Body тагот е затворен пред затворениот HTML tag, одлично. Во Body што имаме? H2 Titanic и P ние за параграф, некаков си параграф. Сега, овде под број 2 имавме најголем наслов, името за што ќе пишувате. Најголемиот наслов во кој хедер го пишуваме? Овде ти е хедер 2 искористено. Имаме ли хедер поголем од двојка? Како почнува? Од 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да. Кој ми е поголем од двојка? Да. Ако почнувам од 1. Поголем е првиот, само кај тоа кај тајтл, тоа сум заборавил да напишам. Или треба да се смени. Не, кај тајтл ти е супер. Овде името ти е супер. Види, сега си имам remote control, само да видам дали можам да да селектирам кај тебе. Кај тајтл сме завршиле, сега сме кај body. Само ќе ти ставам вака тука и кај H2 tab за да биде повнатре, затоа што овие што се повнатре се однесуваат на body. Во body таговите. Значи, ако напишам јас, тука ти треба еден H1, така. H1 беше поголем од H2. Како што се зголемува бројката 1, 2, 3, 4, 5, така кажавме дека H1 е најголем наслов, па H2, па H3, па H4, па H5. Ајде тука може ли да дополниш ти? Што кажав најголем наслов, името за што ќе пишувате. Тебе кој ти е името? Тоа Титан, нека можем ова H2 да го сменам на Мукец. Може, ајде повели. Еве јас нема да чеп. Одлично. Следна точка, помал наслов од првиот и да пишува за нас. Од H1, кој би ни бил помал наслов? Можеш да H2. H2, ајде. Да пишува за нас. Како мислите за нас? Името на насловот да пишува внатре за нас. Во H1 тебе ти пишува Титаник, под H2 нека би пишува за нас. Ви текнува на страници кога има контакт на некоја веб страна. Контакт за нас, информации, не знам уште што таму. Тоа сакав да ви кажам. За нас. Пиши тука H2. Пиши за нас. Одлично. И затвори го тагот. Одлично. Потоа, имавме параграф со текст кој што ќе го најдете на интернет и слично. Ти веќе имаш параграф. Одлично. И уште нешто, под параграфот да има цитат. Како се пишуваше цитат? Дали ти текнува? Со кој так? Му текнува ли на некој да помогне? За кој тег на странички? Така, quote, пиши под П, може, некаде го спомнавме како блок quote, некаде како quote. Така. И тука да пишува, ај вака јас ќе ти помогнам, затоа што ми е веќе отворена вежбата за дома, тоа што ви го напишав домашната работа, така да го имам копирано текстот. Само paste ќе направам тука кај тебе. Аха, не знам дали може вака. Дали го имаш отворено мејлот со презентацијата за дома? Да. Оди на мејлот, оди презентацијата што ви ја пратив и на 14 слайд ти е домашна работа. А ете тоа. Презентацијата таа шарината.
Оди најдоле на 14 слайд. Ете цитатот. Тоа што е со плави букви, оди надале, ќе го копираш. HTML is the standard markup language for creating web pages. Тоа. Селектирај го. Десен клик копи. Јана повели? Извинете на граматичките грешки. Во ред. Дали може после Теодорија да одам? Може, слободно. Одлично, имаме затворен таг. Ето така, дали имаме друго нешто од домашната? Немаме. Само дали ти е зачувано под името. Да биде на десктоп под името домашна цртичка час 3.txt. Може ли да ни покажеш кое ти е името? Мене ми е HTML час 3. Одлично, благодарам. Стисни сега Stop Sharing. Ево се. Благодарам. Теодор, одлично. Ајде, Јана. Веројатно сега ќе ми спорам, да го најдам. Ево го. Share screen. Гледаме, супер. Кој ти е насловот тебе? Каде ти е тагот? Мене ми е насловот Јана Филиповска, моето име и презиме. Така. Па после забоди за ја напишав за код емоджи. Добро. Сега зошто ти е во стронг ставено? Зашто насловот не побараше како главниот наслов наш да биде болдиран. Добро. Вака се, јас напишав, како напишав, најголем наслов. Под најголем наслов разбираме буквите да се најголеми. Не, например, доколку имаме текст и нешто да е болдирано, здебелено на буквите, ви текнува? Значи, ќе почнеме повторно со H1. Стави горе кај Strong H1. Strong зашто ни беше? Заболдирано. Да. Еден? Така, пиши тука код емоджи. Емоджи. Така. Значи, добро ви оди пишување на помало и поголемо. Супер. Тоа ќе го избришеш сега Strong. Цели, ете така. Одлично. Сега, оди долу, кај пред H1, пред него застани. Извини, долниот H1, кај About Us. Еднаш стисни Backspace да избришеш едно празно место. Ете така, да ти дојде во иста линија. Овде за About Us, помал наслов. Кој сакаш помал од H1? Не ви слушам настанички, само секунда да Помал наслов треба да ни биде About Us од H1. Кои ни се помали? H2, H3, H4? Да. Така, кој сакаш одбери си. H3. Одлично. Така, исто кај параграфот, пред параграфот избриши едно празно место, за да ти дојде во иста линија. Вака, параграфот нека ти дојде под иста линија со H3. Така, и quote нека ти дојде под иста линија со параграфот. Зошто ви ги редам овие под иста линија? Затоа што се што е во една линија, доколку пред него има нешто отворено, едно место понапред. Значи дека овие што се повнатре се однесуваат на тагот кој што е понапред. Овие кои што се подредени H1, H3, P, quote, значи дека се во body тагот, затоа што body е едно место пред нив. Јасно е ова? Да.
Одлично. И што ти фали сега тука последното? Ја напишав параграф код Добро. и препишав што пишуваше на Така. сајтот. И Го ставив квотот или цитатот. ете така. И го одлично. затворив. Супер. Зачувано ти е домашна час 3. Благодарам, Јана. Благодарам и на вас. Кој е следен? Ајде, Јован, може? Да, сега. Супер, ајде. Ја гледате екранот. Само, извини, ќе зборуваш малце погласно за да те слушнеме. Добро е вака. Одлично. Може ли да го зумираш ова што си го напишал, како реков, на CTRL на тастатура, најдолу лево и Добро. кликај плюс. Држи на CTRL и кликај плюс неколку пати. Така. Одлично. Сега, имаме head, имаш title, така, во body, што имаме? Во води имаме H1, H2 и параграф. Одлично. Што ти фали уште нешто? Под параграфот. Цитатот. Може да го копираме? Како? Да го копираме цитатот. Цитатот ни беше на во домашна Вака? тестот. Така. Ова беше? Така, тоа беше. Пиши само HTML. Останатото ќе си го допишеш, затоа што е цела реченица, за да не губиме време. Каде да го пишем? тоа? Тука внатре пиши HTML со големи Тука? букви, HTML, не тука, после него. Така, значи ова голем? ќе значува цитат. Што ќе има внатре во цитатот? HTML. И сега затвори го тагот, quote. Со слеш. Да го копирам. Ете така, одлично, зачувано е домашна работа час 3. Благодарам, Јован. Ајде следен. Ништо. Ајде Гораст. Сега на странички сум малку. Во ред. Да, пуштам share screen, така? Така. Океј. Еве. Одлично. Што гледаме тука? Името како ти е? Факти за Европа, само што мислам дека таму кај H1 и H2 треба малку да поправам. Ајде кај Хајден, што би било, што треба да поправиш? Што мислиш? Таму треба наслов да го напишам, да допишам, да завршам со H1. Ајде, заврши го, затвори го тагот. Само што на странички не можам да напишам тоа како... Зошто? Со која поддршка пишуваш? Македонска? Да, Треба со англиска. да. Океј. Ете така. Како го затвараме тагот? Да, со слеш. Така. Чекај, само слеш. До shift. Да. Ете така. Супер. H2 затворен е тагот. Параграфот е отворен, параграфот е затворен и цитатот ти е отворен, не ти е затворен, само ќе си го ставиш Да. цитатот во ред. Да. Името како ти е? Факти за Европа. Не, горе името на фајлот, Notepad. Гора, само името. Ај, оди горе, скроз горе Тука. фајлот, како се вика? Гора. Сега, каде ти е зачуван, на десктоп? Да. Може ли да го симнеш документов? Да. Тука. Каде беше? Ај, вака, таму кај файл стисни save. Да. Лево кај файл стисни save, за да се зачуваат последните
стисни само save. Значи веќе сега се Да. зачувани со сите последни не знам промени. Да. Горе десно имаме x, квадратче и цртичка. Десно на целиот на прозорчето. Така. Стисни. Да. Може да стиснеш x. Да. Така. Симни го сега и Google што го имаш отворено. И Кој? оди најди го во папката во која што ти е. Каде е тоа? Симни и тоа симни го. Така, со Кој? минус. Да. И сега? Ете таму, симни го. Одлично. И ова ќе го симнеш. Сега, во која папка ти е? Дали знаеш каде ти е овој документ? Или ти е на десктоп? Десктоп мислам дека е. Ајде, каде е? Ова? Не. Тоа е десктоп Пише шот. горас. Каде? Така Да. ти пише горас. Кликни Да. на која било икона, на која било? На некоја кликни. Кликна на некоја. Да селектираш на која било. Имам, не ли треба као да се појави као фајлот тука? Кај што, као се вика фајлот? Така, сега кликни на која било икона, само селектирај која било, што било. На Само било кој. кликни. И сега, кога ќе ти е кликната едната икона, стисни на тастатура G. И ќе ти даде следниот файл кој што е потпишан со почетната буква G. Значи, ево ќе го кликнам. Не. Кој било можеш да го кликнеш? Ево. Ајде пиши G. Чекај, не ми се Само не причува два пати тука на фајлот. Така, пиши сега G на тастатура. Доколку неколку пати пишуваш, ти ги дава останатите. Да. Знаеш што само да ти покажам? Како да си го смените името. Пример, на кој било файл овде? Знаеш ли како се менува име? Десен клик на фајлот. Мислам дека е. Кликни таму десен клик. Најдоле има rename. Ете го под delete, rename и тука си го пишувате името. Јасно е ова? Да. Одлично. Можеш да исклучиш share screen. Кој ни остана? Деа, пиши ми само на чет дали може да шернеш екран за да ја видиме домашната. Додека не напишеш, може ли Алексеј? Да, еве, може. Ајде, повели. Ете така, може да зумираш CTRL лево на тастатура, најлево долу и плюсот стискај го неколку пати. Чекај на оваа тастатура. Ете така. Вака, имаме отворен HTML так, затворен HTML. Одлично, супер е. Head тагот е отворен, каде е head тагот затворен? Што кажавме, пред што треба да го затвориме head тагот? Па head. Пред. Ако head ни е главата, после главата имаме тело, така боди? Да. Пред што треба да го затворам јас head тагот? Па Пред да ни почне боди тагот, така? Да. Сега, а title каде ти се наоѓа? Title ти се наоѓа во head? Па под head. Така, под head затоа што се наоѓа во него. Оди, пред боди, можеш да стиснеш пред боди? Така, enter. Уште еднаш. Над него, кликни. Така, оди сега еднаш тап на тастатурата, горе лево, TAB, тап. Така, или ти си оставил празно место, може да избришеш еднаш на backspace и да оставиш празно место со space на тастатурата. Така, ајде сега да го затвориме head тагот. Како се затвара? Исто пишуваме head, само што треба да додадеме. Треба да ја додадеме цртава или као. Така, следеш цртичката, ајде.
Само не тука долу, туку ќе одиш горе, над боди кај што ти е отворено. Не тоа боди долу над горното боди. Под тајтл. Кликни тука. Над него. Така, ајде, пиши помало. Така, цртичка. Хет. И поголемо. Одлично. Значи хет е затворен. Боди е отворен. Каде ти е боди затворен тагот? Така. H1 отворен. H1 затворен. H2 отворен. H затворен. P е отворен. Параграфот е затворен. Quote е отворен. И е затворен. Одлично. Зошто си пишал тука? Не знам што да пишем. Еве кај H1. Зашто немав појма што да напишам. Па еве, кај домашната. Јас под број 1 сега ќе ти читам. Под број 1. Име на страната, вашето име и презиме. Името е под тајтл, така? Вака, само јас ќе ти помогнам, ќе кликнам да можам јас да пишувам кај тебе, затоа што имаш ти шернат од скрин. Вака, ти не стискај сега ништо, јас ќе ти помогнам. Еве, овде кај H1, ова ни е најголемиот наслов, односно името за што ќе пишувате. Зашто, пример, ќе пишуваш ти? Може да напишем исто како кај тебе, код емоджи? Па добра, ајде. Ајде, код емоджи, потоа ќе си поправиш. Под H2 требаше помал наслов, односно да пишува за нас. За нас. Параграфот ти е нешто, некаков си текст. Текст што ќе го ископираш. И ова ми е цитатот. Цитатот исто така ќе го ископираш од домашната. Јас ќе ти пишам само HTML. Добре? Сега не те зачуван овој документ. Оди горе лево файл. Утвари, еве јас ќе ти помогнам. Можам. Файл. Каде го зачуваме, знаеш ли? Save as. Така. Save as. Сега. Desktop. Така. Desktop. Сега не знам дали има тука папка. За... Немам баш сега. Добро, само на десктоп ќе ти биде, овие папки ти се две, уште еден документ имаш, овде ќе ти пишам, долу, ја бришам звездичката, ќе пишам домашна, цртичка, час 3. Save. И кога ќе ги симнеш сите прозори што ти се отворени, на десктоп ќе ти биде под домашна, час 3. Во ред? Да. Одлично. Ајде, Алексеј, стисни stop sharing. Сега Деја не ми вратила. Деја, мислам дека ме слушаш. Пиши ни на чет дали може да шернеш екран. Значи ме слушате? Да, ве слушам. Боре, дали минимално не закочи лаптопот, дали уште проверувате домашни? Ги проверивме скоро сите, уште Деја, кога ќе напише Деја дека може да шерне скрин, ќе ни шерне, така да сега ќе си продолжиме. Може така? Да, во ред. Одлично. Што имаме следно, да видам во презентацијата. Сега одиме на код емоджи, што ќе правиме таму? До сега, како ги работевме вежбите, drag and drop, земавте и влечевте. Така, на таговите, таа првата вежба што беше, семафорот го земавте, не знам, жилката и слично. Сега, во следната лекција, вие ќе ги куцате и пишувате таговите преку тастатура, затоа ве терав да пишувате домашна, каде што вие ќе ги куцате, за да знам дали ви е проблем помало, поголемо, цртичката слешот да го најдете, голема буква, мала буква, и битно сите видите сега дали пишувате со англиска подршка. Сега, програмата ќе ти прикажува што треба да испишеш. Сега јас ќе ви објаснам прво што ќе правиме и како треба да ја направите оваа следна вежба. И вели дека ако имаш некоја грешка во пишувањето, полето во кое пишуваш ќе стане црвено. Сега ќе го видиме не ви е тоа. споделено. Не ви е споделено? Само секунда.
Да видам дали немам јас шернато скрин. Извинете, дечки, не сум шернала скрин. Благодарам што ме потсети. Ова го читав јас. Само да видиме. Деа, мене ми беше напишано, но морав да рестартирам компјутерот. А не седнав, сега повторно ќе ја напишам. Во ред, Деа. Сега, следно нешто, одете сите на код емоджи. Значи, што правите? Горе пишувате codemoji.com. Enter. Сакате ли да ви го пратам линкот? Или можете сите да отворите кај вас? Јас отворив. Одлично. Сега, гледајте кај мене како е. Јас немам sign in за да се најавам, туку имам дешборд и фидбек. Ако сте веќе најавени и ви е зачуван пасвордот, кликнете на дешборд и овде десно ви го пишува името. Доколку не сте најавени, вака еве јас ќе се одјавам за да видите. Ви пишува логин. Одите логин, горе го пишувате юзернеймот, долу го пишувате пасвордот edufront. Edufront е кај сите пасворд, а юзернеймот, сега ќе ви ги кажам юзернеймите. Паши. Да се најавам од наставничкиот профил, да влезам на нашиот курс и еве сите сте тука. Кој не се најави се уште, за да ви кажам како ви е юзернеймот? И кажувајте ми кога ќе се најавите. Првата буква ви ја ставив, како што ви кажав, голема, името и буквата прва од презимето голема, освен кај Гораст е само името. Значи Алексеј К, ДАО, Гораст, Јана Ф, Јован П, Теодор Р. Кажете ми само дали сте сите влезени. Јас да. Одлично, двајца, тројца. Ајде, сега, само да го повториме ова уште. Тука имам еден слайд, да видам дали ми е тука. Не ми е тука слайдот. Сакав, знаете што да повториме? Сакав да повториме каде на тастатура наоѓате голема буква. Caps lock или shift? Така, држам shift и ја пишувам буквата, таа е прва буква голема, а доколку сакам сите големи букви или само една, стискам caps lock, светнува на тастатура тоа копче најчесто и повторно го кликам по тоа за да пишувам со мали букви. Знаете ли каде наоѓаме помало знакот? Го наоѓаме кај за помало, наоѓаме кај запирката. Кај запирката тоа не е. Држите shift и до М буквата десно. Поголемото е до помалото десно, кај точката, но држите shift, а цртичката или слешот без држење shift, само кај прашалникот ствари. Доколку е ова јасно, на Codemoji ќе кликнете Learn to Code. Повторно одите на вашите курсеви и одите најдоле, кај што пишува Expert Lessons, последното. Ова што ви го покажувам, HTML што пишува. Кликнете го сите и сега гледајте кај мене на екран за да ви објаснам вежбата, да видите што треба да се прави. Прво нешто, тука десно горе ми пишува Lesson 1 header. Прво, значи јас хедерот ќе го видите како изгледа на овој екран тука на мониторот, а од левата страна под број 1 ви вика напиши го следното, кое што го пишува овде. Што ми пишува? HTML отворен так. Кликате, значи, на линијата. Пишувам помало, HTML поголемо. И не стискам ништо, ниту enter, ништо не ми треба, така да ме носи во нов ред. Во нов ред ми пишува body.
Гледајте само, јас ќе направам тука една грешка. Ќе почнам body. И нема да ми даде додам натака. Туку морам како што е отворена, затворено, помало, поголемо, доколку го напишам исто со големи букви. Сега, вака се, најверојатно има тука некој проблем, затоа што ми даде и со големи букви. Кај вас нема да го даде со големи букви да го напишете. Ајде, отпочнете. Ево ова сакав да ви го кажам. Доколку сгрешам, ставите прашалник наместо поголемо. Што ќе се случи? Ви дава црвено. Еве. И боди со големи букви дава црвено. Така да, ќе си пишувате се што ви дава. Сега ми дава Hayden. Hayden. Сега ми дава my first header. Ова ако го напишете со мали букви. My first. Вака, пишувам ХХХ. Ми дава црвено. Ова значи ви дава дека имате грешка. Бришете до каде што треба истото да ви се напише со голема буква, со голема буква. Сега мене прв пат ми даде дека можам првата М мала да ја направам, но кај вас мислам дека нема да го даде. Значи, што направивме тука? Отворив HTML tag, head tagот тука не го користат, затоа што во title не пишуваат ништо, наслов. Body tagот е отворен, во body tagот ставам Hayden, тоа е најголемиот наслов. Сега, одам пак од оздола да ги затворам таговите. Hayden го затворам. /Hayden. Што е следно? Овде кај Hayden следно ми е body да го затворам. Тука пишам body, само затворен так немам. Односно /body и што ќе ми даде HTML да го затворам. Значи, од оздола нагоре ги затворам. Body, тука HTML. Евак. Ова е првата нешто, лекцијата која ќе направите прва, ви го испишува само најголемиот наслов, односно Hayden. Немаме ништо друго направено, туку првата лекција ми е комплетирана. За да дојдете на следна лекција, лево на зеленото кликате Next Lesson. Кога дојдете Next Lesson, ви дава втора лекција. Втората ми се вика параграф, односно ќе треба некаков параграф. Овде да ги напишете HTML кодовите и десно ќе ви даде пример за параграф. Кажете ми само сега, до каде сте сите? Дали првата вежба ја поминавте успешно? Јас сум до my first header. Одлично, добро. Другите? Не, значи јас сега ќе почнем. Ајде, Јана, супер. Алексеј? Ја не можам никако да го најдам, не знам зошто. Чекај, сега ќе ви објаснам. Еве, пишувам код емоджи. Дали си најавен? Тука горе десно дали ти го пишуват во тебе? Сум влезен, да. Супер. Оди лево, learn to code. Под дешборд. Добро? Да? Најдоле оди врти, најдоле, кај што пишува expert lessons, во плаво. Добро. И скроз најдоле С, кај што пишува една буква, кога ќе застанеш на нејзе пишува HTML. Добро. Ете тука. Значи, лево ги пишувате сите кодови кои што ви се дадени. Како ви е напишено? Исто така. Со прва голема буква, со прва голема. Извичник, како се пишува, знаете ли? Каде се наоѓа извичникот? Држиме shift и кец. Така. Shift држите и единица. Добро. Сега ќе дојдете до еден дел каде што има вакви загради. Знаете ли каде се наоѓаат овие? Или овие двојните загради, знаете ли каде се наоѓаат? Загради, наводници, извинете. Никој не знае каде се наоѓаат наводниците? Наводниците за мене се наоѓаат до Enter. Така, до Enter, од левата страна првото копче. Сега, двата наводника и единичниот и двојниот се наоѓаат на исто место, само што тоа што е горе лево, двојниот кај вас, доколку мора горниот дел со Shift да се напише. Значи, двојните се со Shift, а долу, затоа што е само единичен, без Shift. Кажете ми сите дали првата вежба ја поминавте, првиот лесен. Јана?
Да, наставничке. Одлично. Јован? Да. Супер. Алексеј? Само на мјут си, unmute кликни. Па го направив тоа HTML и другото. Добро. Ајде, доправи ја ти првата вежба. Само Деја, дали влезе на твојот профил на од емоджи пише на чат? Наставничке изгледа мене ми глична нешто, зашто јас го напишав тоа првото HTML, па одма ме пренесе на lesson 3. Не е проблем, нешто ми се глична. Нема да има никаков проблем. Ако некаде закочите, кликнете горе лево на refresh, reload и ќе ве врати повторно таму каде што сте. Ете, гледате, мене ми глична преска кога напишав боди со големи букви, па ми го зема како точно. А мислам дека кај вас нема да го даде. Сега затоа што по четврти или пети пат ја Ми поминувам. го даде точно. Не сакајќи напишав со големи букви ми го даде точно. Па има некаков си глич. Дали дека повеќе сме уклучени во моментов, не знам. Ајде вака да прашам, Горас, ти до каде си? Првата дали ја помина? Да, јас сум до lesson 2. Одлично. Теодор? Не ја помина. Супер. Деја, пиши ми само дали ја помина првата вежба. Еве, јас ке одам втората. Доколку сакате, гледајте. Кај втората не е ништо страшно. Во HTML и во body пишувам само P параграф. Ќе ви бара да пишете my first paragraph. Извичник. Гледајте буквите да се исти. Затвара параграф, затвара body, затвара HTML. Овие први неколку лекции ви се многу лесни. Сакате ли да гледате кај мене како ја изработувам вежбата или сакате да пробате вие сами? Затоа што не знам до каде сте. Наставничке, јас сум при крај со lesson 3. Одлично. Само мене ми се добро, ништо. Добро. Ова ви е вежбање на куцање на тастатура на HTML тагови. Со ова побрзо ќе научите да пишувате, да паметите каде пример, левите букви кои се С, А, Д, Ф, десно каде ни е прашалник, каде ни е слеш, каде ни е помало, поголемо, наводниците, извичник да кај горе лево, кај единицата. Само ќе ве замолам да пробате да користите две раце кога пишувате на тастатура, да не биде со една рака, со еден прст, туку пробајте со двете раце да ја користите тастатурата, левата страна со левата рака, десната со десната рака. Ќе видите како многу побрзо ќе научите да пишувате побрзо отколку што сте пишувале претходно. Наставничке, ја на курс бев не на курс, како на онлайн курс, и сега за да се пишува за да си ги најдеш прстите на тастатурата кај Ј и Ф, сега ти има како мали Така, што има? има мали Како цртички мали, така? да. На коцката на Ф и на Ј, да, цртички има, за да знаеме каде сме. Да. Само ќе ве замолам да не брзате, затоа што не е работата да направиме вежбата кој што побрзо, туку да видите кое што ни означува. Кои кодови да ги употребиме за да добиеме нешто. Например, овде за цитатот да напишам некаков си цитат,
HTML отварам, долу HTML затварам, body отварам, body затварам, block code отварам, block code затварам и пишувам што да ми биде како цитат. Следно ми е strong. Кој ќе ми каже зашто го користевме strong? За болдирање букви. Така. Што е италик? Што му Ги правам? искусиме буквите. Така. Слушате? Да, бе, слушаме Јован, повели. И за да кажам зашто е италик. Ајде, зашто? За накосени букви. Така. Сега јас ќе ви кажам како можете да ме гледате и мене и да си работите. Дали ви е вака како прозорче како мене? Тоа што јас го работам шир скринот вака, како мало прозорче го гледате? Или ви е на Не. цел екран? Јас мене ми е на цел екран сега. А иначе Добро. кога работам не ве гледам. Така. Можете и вака да спуштите. Странички, мене еден ми е на прозор. пола-пола. Така, може на пола-пола. Едниот прозор да го ставите на едно место, другиот до другиот прозор, така да ќе ме гледате и мене и ќе пишувате. Ај кажете ми кој до каде стигнал. Јана? На странички јас сум до level strong, ама Добро. сакам овие како што се како цртички, бе, некако да ги не ми дава да ги тргнам и ме пречи да пишувам. Кои цртички? Тие што се десно како напишани? Да, Чекај се, вака ова? Под еден the HTML opening tag is used to тоа, сакаш да го тргнеш? да. Чекај да видам дали може да се тргне. Ова, знаеш, кога се штеклира? Се штеклира тука кога ќе напишам HTML. Еве, дека колку точки имам? 5 точки треба да напишам. HTML Добро. се штеклирало, така да тоа не ви смета, затоа што кога ќе ги напишете сите тагови кои што ги бара тука, се тргаат овие прозорчиња и само мониторот го гледате. Ајде вака сите дојдете до lesson 7 image, за да ви објаснам нешто. И кажете ми кога ќе бидете до таму, затоа што има тука нешто да се објасни. Мене, кога ќе го направам така мало, како екран, но одма кога ќе почнам да пишувам и се брише тој екранот што го гледам. Кој екран ти се брише? Ова десно? Тоа што го гледам, што треба да се направи. Сакаш да кажеш дека овде кој ќе ги напишеш лево таговите, кој ќе го напишеш последниот таг ти дава нова лекција? Не те разбирам. Не толку тоа што рековте да гледам, да го извадиме како слика и после да гледаме што вие работите и што ние треба да работиме. Добро. И мене одма кога ќе почнам да пишувам и се брише. Чекај јас да видам. Види Алексеј како? Овде, ако ви се вака овие две цртички кликнати плави, значи дека ќе гледате како една листа од сите што сте тука. Ако кликнеш на левото, сега пример јас те гледам само тебе затоа што ти изборуваше последен. И ќе застанете вака долу, маусот нема да ви биде со 4, туку ќе ви биде со две цртички. Кликни, влечи надоле и прозорчето види како се зголеми сега кај мене. Така да јас тука и кога ќе пишувам, го гледам прозорчето. На странички прозорчето кај вас не се гледа. Не се гледа кај вас моето прозорче, ја што гледам? Кој изборува? Не. Да, Па, не. јас предпоставувам дека се гледа од десна страна прозорчето со повеќе нели повеќе прозорчиња кои сме тука, така? Не, на странички само се гледа како
тоа од Code Emoji и Google, тоа. Така, ај сега кај вас, кога ќе, нели, зумот како ви е? Дали ви е десно како една лента со, не знам, Јана, Јован, Алексеј ви дава кој зборува, така? Не. Чека да видам како од кај вас. Па исто треба да биде кај вас. Зумот да ви е симнат. Ако ја имате таа лентата, најгоре има една цртичка од лево, па како поголема коцка, две цртички и повеќе. Ако кликнете втората цртичка, таа како поздебелена што е, ви дава само тој што зборува, тој ќе го гледате. Дали стигнавте до лесен 7? Да сликате? Да. Супер. Другите? Да. Јас Добро. стигнав. Може да објаснам тука нешто? Како вметнувавме слика? Image тагот, после image тагот, празно место, SRC. Му текнува ли на некој што беше тоа SRC? SRC не беше... SRC не беше search. Не, SRC е source. Односно, после source, кратенка е ова. После source ставаме еднакво и тука ни бара од тие малечките, односно единичните наводници. Отвараме наводник, пишуваме lion.png. Што значи ова? Ова значи дека ние го ставаме тука, ја ставаме од каде ни доаѓа сликата. Сега затоа што сликата е тука во Code Emoji, сите ќе имате истата слика, таката lion.png ќе ни даде на сите истата слика. А доколку сакаме да ставиме слика од надвор, пример слика од вашиот компјутер, да поставите, овде ќе го ставате тоа URL. Например, отварам некоја папка и сум тука. Ова, C, users, ma100, desktop, HTML, CSS и на крај, ако се работи за слика, ќе биде .png или .jpg. А доколку сликата е од интернет, тука ќе пишува ова горе, копираното. Односно, https, www, каде е сликата, името на сликата, .png, jpg и слично. Така да ова source е од каде доаѓа сликата, изворот на сликата. Дали на сите ви ја даде сликата? Што има на сликата? Да. Тигар. Што? За мене е тигар. Ни дава тигар, а овде пишува lion, така да овде имаат некоја си грешка, што оние ставиле сликата од тигарот, а напишале дека е лав. Следното нешто ви е линк. Што ни е тоа линк? Сега ќе видиме како се пишува линк. Се пишува со А. А е кратенка од anchor. Односно, како беше во превод како сидро, што ни значи тоа? Кога ќе кликнеме на линкот, не носи на некое место. Пример, како сидрото, ако некаде го ставиме, не носи на тоа место. Сега, се пишува HRF. Е еднакво на. Да видиме кој е тој линк. Овде, после еднаквото го ставаме исто URL-то, линкот каде треба да не однесе, а после ова, затоа што А има отворен так, треба долу да го затвориме. А ова што ќе го напишеме како текст, my first link, извешник, овој дел од текстот ќе биде одвлечен, плав, затоа што ќе може да се кликне на него и да не однесе на некаков си линк. Сега бара тагот да го затвориме, води затвараме и HTML уште. И гледајте сега. Сите линкови ми кажавте вие, ги препознавте дека се со плаво. Овде ако кликнете, ништо ќе ви отвори Code Emoji. Може тука да ви отвори, а може и тука да не ви отвори, доколку има некаков си баг. Така да на линкот ќе кликнете десен клик, Open link и New tab и горе повторно ќе ви го отвори ова истото. Така да, овде кај линкот, во овие наводници се става линкот, каде сакате. Пример, доколку сакам тука YouTube да ми пишува. Пишувам овде YouTube, извичник,
Ама горе за да ме однеса на YouTube. Одите, пишувате YouTube. Овде горе youtube.com, десен клик копи, го копирате и тука кај href еднакво десен клик paste. Значи го ставате линкот youtube.com, а само името, зборчето кој што треба да го кликнете и да биде плаво clickable, нели линк, ќе пишува YouTube. Дали ова е јасно? Јасно ли ви е, дечки? Да. Добро. Сега, доколку нешто не е јасно, заглавите некаде, слободно кажете ми, ќе одам на таа лекција и заедно ќе го направиме тоа. Еве сега за аудио. Истото е за аудио. Source, изворот од каде е. Ова што е дадено siesta.mp3 е даденото аудио, односно звук некој си, кој што е тука во Кодемоч. Така да сите ќе го имате истиот. Кажете ми само како ви оди пишување на тастатура. Дали ви е нешто тешко да најдете? Горас? Јас се наоѓам. Јован, одлично. Горас? Да, јас се наоѓам. Одлично. Алексеј? Само на мјут си. Така, ајде. Не те слушнавме, Алексеј. Супер! Супер. До каде си, Алексеј? До која лекција? До 10-тата. Супер. Теодор? До која лекција си? Сега ќе почнам со 10-тата. Супер. Деја, ако можеш, пиши ни на чет до која лекција си, за да знам. Кај мапата не ни бара source, затоа што не можеме мапата да ја отворам, например, Скопје и да ставам линк од мапата, како што линк ставам за, нели, за линк А користам, за слика користам URL, нели, линкот горе што го копирам, за видео исто користам, сега за мапата е различно, place пишувам, кое е местото кое што го барам, тука ни е дадено Germany. Така да ова сите ќе го имате. Што беше break? Зашто го користавме break и како се пишуваше тагот? Ајде, кој ќе каже? Слободно, unmute. Преседнички, извинете, многу ми закочивте, може да го повторите прашањето? Да, прашав што значи break. Кој так го користам за break? За брик не беше скршеното срце и се запишуваше БР. Така, се запишуваше БР, нели во како емоджи го имавме скршеното срце и кога го користавме, што да направам? Нели break има пресек на срцето? Користиме кога имаме, например, 2 спама, за да не бидат едно до други, да ги разделиме на едно на еден ред, друго на друг ред. Така, односно исто enter кога додавате, пример пишувате во Word текст, сакате нов ред enter. Тоа ни е break. Во нов ред да видим. Овде има некаков си баг, кај мене во 12-та лекција за брек не ми ги дава двете слики. Тука дава дека двете слики се една под друга, односно има ентер после првата слика, не се една до друга, но сликите не ми ги чита тука.
Дечки, сакате ли да гледате кај мене јас како ги поминувам вежбите, затоа што нема да имаме многу време, а вие после да си ги направите? Или сакате вие да ги поминувате сега? Не знам, значи кај мене ми е сеедно. Ајде, ако може да гледате кај мене, за да ви објаснам на кратко, затоа што веќе е 8 и 6 минути. Имаме div. Кога го користиме div? Имаме HTML отворен, HTML затворен, body отворен, body затворен. Прв div отворен, прв div затворен, во првиот div имаме my first div. Само текст еден ставен. А потоа имаме нов div отворен, каде што имам ставено една слика. Сликата ми е од оздола. Сега div ќе видите понатаму како се користи. Со користење на, кажавме, на CSS кодовите, затоа што сега HTML кодови користиме. CSS нели ни беше повеќе за стилот да го доформиме. Например, сакам се што е во првиот div. Во div, не знам, ми се вика број 1. Целиот текст стави го со црвени букви. Позадината ставија бела. Така да само во овој прв дел ќе се направи тоа. За помош, за да не одам во првиот параграф, сменја позадината бела, и во вториот, и во третиот параграф, тоа треба во секој параграф посебно. Така да ставате во еден div нешто кое што сакам потоа да го променам. 14-та лекција е листа. Ова ми е битно да го гледате, затоа што до сега не видовте како изгледа листа, како што е тука прикажано. Кој ќе ми каже што беше УЛ, а што беше ОЛ? УЛ UL не беше за не, UL не беше за како чеклист, за чеклист, за лист. Не, UL не беше за таа штиклата што имаше, за како се викаше. Вака, едната листа каква ни е, другата листа каква ни е? Знам дека за едната е како чеклиста. Пример, имаме една со бројки листа. 1, 2, 3, 4, 5. Знам за L, за L и мислам дека таа беше чеклистата, колку што памтам. Вака, имаме УЛ и ОЛ. Уште еднаш ќе ве прашам, дали му текнува на некој? Како беше целосното име? Или сакате да ви го кажам, па вие да ми кажете што е разликата? Ајде, никој не се јавува. УЛ е unordered list, а ОЛ е ordered. Што е разлика? Што едната е подредена, другата не е подредена. Така, подредената со што ни е? Со бројки, Со бројки 1, 2, 3, другата не е со точки, со цртички. Така, со точки, со цртички, со што било. Значи, тука викам неподредена листа отварам, LI беше list item, односно на неподредената листа првата точка, например. Значи, каде што ќе отворите list item, првиот елемент во листата морате да го затворите. Сега тука отварам втори елемент во листата, ќе ми пишува lists are cool. Точка. Морам да го затворам. И ја затворам unordered list, body и HTML. Ќе погледнете дека имам неподредена листа, првиот елемент е my first list, односно во првото LI, а во второто имам list are cool. Така да мислам дека тука ви е јасно. Image list, односно мислам дека тука имате пак неподредена листа, но не вметнувам текст, туку вметнувам слика. Како прв елемент вметнува слика. Исто, image source, lion.png.
Кога ќе одите тука, погоре подоле, гледате дека првата слика ми е тигарот или lion.png, со тоа што овде имаме една точка. Таа точка ми е неподредената листа. Првата точка, па како втора точка е мајчето. Се овие точки не ги дава горе на сликата, туку ги дава долу. Затоа што не знаеме колкава е листата. Дечки, ајде само ова да го видите и ако може да ми кажете кој до крај стигнал, да ви кажам што ќе правиме сега кратко. Може ли да пишете на чет сите кои до која лекција сте? Алексеј Деа до 14-та вежба. Другите? Јана 16, добро. Алексеј напиши до каде си? Вака сега, кој беа? Алексеј 14, Деа 14, Јана 16. Добро. Јован 17, добро. И кој уште нема напишено? Вака. Горас 14, значи Горас, Јован, Јана, Деа, Алексеј. Уште Теодор. Кажете ми дали ќе ви пречи доколку ве задржам уште 10 минути. Да ви покажам онлайн едитор каде што можете да си пробувате сами. Мене нема да биде проблем. Нема да ви биде? Одлично. Е вака сега, до каде што сте стигнати, сте стигнати. Оставете го овој прозорец отворен, доколку можете, после часот, можете да ги поминете сите лекции, мислам дека има вкупно 25. Доколку нешто не е јасно, ќе оставите до каде што сте стигнати. Следниот час кога ќе се најавиме на Код Емоџи, ќе бидете на таа лекција каде што сте стигнати, каде што тоа што не ви е јасно ќе ме прашате, јас ќе ви го објаснам. Може ли сега? Ќе ви пратам еден линк. Видете јас како го отварам ова. Одете во нов прозорец, пишете W3 Schools, SCHOOLS, Enter. Првиот линк ќе го отворите, тој што е со зелено лого. Линков овој ќе ви го копирам и ќе ви го пратам на чет, доколку не можете да се снајдете. Кликнете на линкот. Ова значи www.schools.com. Горе лево, во левиот кјош имаме HTML. Кликнете на HTML и одете надоле. Пишува HTML tutorial, уште надоле Easy Learning with HTML, Try it yourself, уште надоле и тука има Try it yourself со зелено. Значи под example. Првото example што ќе ви се појави, под него Try it yourself. Кликнете, треба да ви се појави овој прозорец. Е сега. Ајде Јана, повели, сакаш нешто да прашаш? Настанички може овој да ми го пратите, зашто мене не ми дава вакви Вака ќе ви го пратам и овој линк каде што сте тука. сајтови. Еве вториот линк. Мислам дека ви го дава. Вака само овде кликате десен клик, open link и ви го дава тука.
Ова е прозорецот кој што сите треба да го имате отворено. Доколку некој не го има отворено, слободно кажете. Што значи ова? Ова е онлайн едитор, каде што од левата страна, нели, екранот е поделен на лев прозорец и десен прозорец. Гледате, овде е поделен. На левата страна ги пишуваме HTML кодовите, а на десната страна ние, нели, тој екран, нашата веб, што сме направиле, кои елементи сме ги употребиле на нашата веб страна. Горе има run. Кога ќе кликнете run, сега ништо не се случува затоа што веќе тоа што сме го направиле лево до од десната страна го покажува. Например, само да ви ги поминам овие тагови. Ова ни значише дека документот од каков тип е од HTML. HTML ни е првиот отворен таг, HTML затворен. Head отворен, head затворен. Во head имаме title, наслов, page title. Ова сега тука не го дава како page title, не можеме да го видиме. Потоа имам body. Во body, отворен и затворен, имам H1 и P. Односно со најголеми букви, како најголем наслов, header ќе биде this is a heading. Еве го со најголеми букви, најголем наслов, а во параграф имам this is a paragraph. Еве го параграф. Вие може сега овде во body да ги селектирате, кликате со лев клик и ги селектирате овие два реда и избришете ги со backspace. И кликнете run. Ќе видите дека немаме ништо. Ние на нашата веб страна да ја правиме во HTML. Отворен таг, затворен HTML. Во head имаме title, некаков си наслов, а во body делот од елементите немаме ништо. Кај body кликнете после body enter, што значи дека ни дава нов ред. Тука можете колку било празни места да оставате, доколку се ви биде вака, еден под друг ред, прегледноста ви е помала. Што значи, како ја да си направам поголема прегледност? После HTML ќе ставам Enter. Во head имам title, можам уште еден Enter. После title уште еден, знам дека тука ми е head. Или, овде на title кликам backspace, бришам, што значи дека овој title ми е во head. Body ќе го одделам, затоа што ми треба. Под body, може ли сите да пробате да ставите наслов, header, ама под број 3. Значи, пишувам H3, пишувам наслов 3. И морате да го затворите. H3. Еве го наслов 3 со колкава големина. Над H3 ставете H2. И пишете наслов. И сега, зашто ми дава со црвено? Затоа што имам грешка. Ова не треба да биде на така, туку треба да биде поголем. Наслов 2. Да не заборавате да ставите затворен таг. Да, овде даден, но мора секогаш да имате затворен таг. Со слеш. Над наслов 2 ставите H1, да видите како изгледа наслов 1. Обавезно затворен таг H1. Ранодите цело време и гледате која е разликата од header 1, header 2, header 3. Му текнувале на некого колку хедери кажавме дека има, колку наслови, до кој број можевме да одиме? До 6. До 6. До 6. Ајде, пробајте да направите H4, H5 и H6. Можете само N4, како наслов 4, за да не губиме време. Наставничке, дали ме слушате сега? Да, те слушам, Јана, повели. Извинете, јас мене се ми закочи, морав да го рестартирам компјутерот, не знам дали бев на час или сум се исклучила, но дали може или не мора да ми го објасните одново, туку барам да ми го пратите за да можеме да го препишеме на брзина. Да, Јана, ова ќе ви го пратам. Само еве сега ќе ти кажам на кратко што правевме. Дали ти е отворена оваа страна? Да. Одлично. Ќе избешеш тоа што е внатре во body, еве ми го body, остави си празни места и во првиот ред пишавме H1, наслов 1, еве го со колкава големина, H2, наслов 2, со помале. Така, да видите само какви се визуелно какви се насловите според големината. Следно, оставете неколку празни места. Може ли да ставиме една фотографија? Параграф,
претпоставувам дека знаете, само отварате тагот за параграф, пишувате што сакате и затварате параграф само со мала буква. Вака, ентер, еве ми го параграф. Што ќе се случи? Само да ви покажам додека додолу имам друг параграф. Еве уште еден параграф, затварам параграф, гледајте тука. Ран. Тоа значи дека првиот параграф е горе, вториот ми е долу. Сега, под параграф сакам да ви покажам како ставаме слика. Отворете помало, image, што беше следно? Source е еднакво. Тука ставете наводници, сакате двојни, сакате единични. Што требаше да се стави во наводниците? Ви текнува? Ајде, што беше source? Требаше имаџ СРЦ еднакво на сликата што сакаме да ставиме, и Сликата, не знам сега. да. Сега, одете во нов таб. Гледајте кај мене, за да ви покажам. Пример, ќе напишам во нов таб панда. Овде горе на Google одам images. Која било слика од тука да имате, треба да ја кликнете прво. Зошто? Затоа што десната страна ви ја дава сликата, пример, овде десно долу гледате каква е големината, 1024 на 1024. Како земате слика од Google, например? Десен клик на сликата, Open Image и New Tab. Еве тука е. Значи подоле овде. Open Image и New Tab. Сликата ќе се отвори со вистинската големина. Зошто ви велам овде прво да кликнете сликата? Затоа што овде, доколку не е отворена сликата, пример, вака, ако ја отворам, таа ќе биде, гледате колку е малечка. Затоа прво на Google ја кликате сликата која што сакате, еве вие тука десно. Десен клик, Open Image и New Tab. Отворија сликата во нов таб, само сликата е отворена. Така гледате на крај дека е .jpg. Што значи дека слика. Сега, која било слика кога ќе се отвори? Десен клик, Copy Image Address. Копирам адресата, се враќам тука, десен клик, Paste. Еве ми е адресата. Одам Run. И како што одите надоле, ќе ви ја даде сликата колку што ви е висината и ширината на сликата реална. Јас овој линк од пандата ќе ви го пратам на чет. Еве тука. Така да вие ова селектирате си го на четот. Во чет, десен клик, copy линк. И кога ќе одите тука во наводниците, ќе кликнете десен клик, paste. Дали ви се отвори на сите истата слика вака голем? Тоа кажете ми сега. Не, да. Добро, другите? Можете, дечки, да се ставите на unmute сите, за да ни оди побрзо комуникацијата. Кажете ми само дали успеавте да ставите слика. Не знаеш ке јас сега ќе ставам. Ајде, Тоа го допишам само во имак Добро. срце. Значи пишувате IMG, SRC еднакво и наводници. Отварам наводници, затварам наводници. Помеѓу наводниците ставате линкот кој што ви го пратив и затварате, нели, поголемо. Кога ќе одите Run, треба да ви ја даде сликата. Сега, како овие тука HTML кодови да ги зачувате кај вас? Кликате каде било. Може, првиот начин е да одите, од пример, најгоре, да држите со лев клик, одите најдоле, да го селектирате, сите кодови да ги селектирате, десен клик, copy, тоа е едниот начин, а другиот начин е, каде што сте, не е битно, CTRL-A, тоа ми е Select All. На тастатура држите CTRL и А буквата, се селектира целиот код, исто десен клик, copy, копирани ви сите букви што се напише. Пак одите во Search, пишувате Notepad, Enter, во вашиот Notepad, десен клик, Paste, сите кодови што ги напишав тука ги имате кај вас. Со тоа што File, одите Save As, би ви препорачала на десктоп, вака како што си имам јас направено, HTML, CSS да си направите папка. Како правите? Десен клик, New Folder, си ја именувате како сакате, ја отварам папката, HTML имам, еве ми што сум направила и долу не заборавајте име да си напишете, не знам, вежба
3. Јован повели. Да ве прашам, од мене не ми се направи линкот. Да го кликнам не Ти може. се направи линкот, така? Не ми се направи, да ве прашам за да ми објасните. На Или чет. да шернам скрин. Ајде, можеш да шернеш скрин, само јас да исклучам. Ајде. Кажете другите само дали ви излезе сликата. Еве како е. Сонечка Еме. не ми излезе, ама ама ми се закачи целата страна. А дали може уште нешто, само да го видам кодот за да можам да го препишам? Да, Или само да видам кај Јован, напред пред image имаш ли помало? Не. Ајде, кликни помало, на крај поголемо, затворено. Ајде сега ран да видиме. Да. Одлично, Те благодарам. нема проблем. Ајде само јас да шернам скрин, да види Јана. Еве ми ги кодовите, Јана. ИМГ, СРЦ, ова ми е битно, тоа другото беше пример да ви кажам за параграфи, за хедерите. Image, source е еднакво. Отворете наводници, затворете наводници. Помеѓу ќе го ставите линкот кој што ви го пратив на чет и тука имам отворено помало, затворено поголемо. Значи, image тагот не ви треба затворен таг. Зошто? Затоа што, например, за параграфот кажувам отворен таг и затворен, од каде до каде ќе ми се означува како параграф и ќе се земе тој дел од текстот. Затоа што надоле можам да имам уште текст, но тој нема да се земе како параграф, пример. А кај сликата не кажувам од каде до каде е, туку се става моментално колкава што е сликата. Сега ќе ви кажам една интересна работа, како сликата да ја направите според ваша големина. Сега, тука само да пробам дали ќе се направи. Или внатре. Не, ќе влезете внатре после линкот, ќе оставите празно место во наводниците, пишете width, width еднакво на мали наводници, единични, пишете, пример, 250 пиксели, тоа е px, затворете наводниците, празно место, height, height, еднакво на 250 пиксели. Само да видам дали ќе испадне. Само да пробам јас уште нешто. Дали на вас ви се смени димензијата на сликата? Ќе го ставите тоа после наводниците. Вака да биде. Односно, width и height да ви биде со црвено. Затоа што висината и ширината ја зададов јас. Доколку ставам пример, овде да е 100 пиксели, тука 250, еве ја сликата. Значи висината ќе ми биде 250, а ширината ќе ми биде 100. Што значи ако ви испадне вака некоја слика, која што треба да направам на сликата? Да ја издолжам ширината, не висината, туку ширината. Ќе си пробам. Место 100 ќе ставам 300. Вака е поиздолжена, значи 250 колку што ставивме предходно е супер. Дали кажете сега на mute, на unmute ставете се сите, кажете ми дали е јасно ова за сликата. Да, на сонечке мене ми е јасно и сега го пропишувам цела. Одлично. Јас ова ќе ви го пратам. Сега кратко е, така да јас ќе ви направам една кратка вежба, ќе ви испратам како файл текстуален во Notepad, во кој што вие ќе си го симнете, исто Notepad-от ќе си го имате. И еве пример да ви покажам нешто кое што јас сум го направила. Имам една вежба Nike. Тука што правам? Кликам каде било CTRL-A, ги земам сите кодови, десен клик копи и овде селектирам се, бришам се, десен клик paste. Видете јас што сум направила, што сакам да ви покажам. Одам најгоре. HTML документ head. Во head Nike ми се вика насловот. Да, името на страната Nike. Сега, во body делот, прво нешто, веб страната ми почнува со една слика, која што имам ставено ширина и висина 50 и 100. Сликата ми е најдена од интернет. Доколку го копирам овој линк, вака,
Сега ќе видите сите слики што се тука се најдени од интернет. И го ставам овде, ќе ми излезе логото. Како сум го земала логото? Сум го нашла на Google, сум пишала Nike, сум ја земала, отворила сликата, десен клик, копи имејќ адрес и еве сум ја ставила тука. Сум ја наместила малечка за да изгледа како лого на мојата веб страница. После во параграф имам напишање на new and featured men, women, kids, accessories, например ова ми е како мени. Не изгледа така, но го имам ставено во еден параграф. Во H1, ова ми е најголемиот наслов, The Official Nike Site. Еве, најголем наслов. Параграф имам прв, еве го параграфот. Nike is an American athletic footwear и слично. Што е разликата што сум направила тука во изгледот? Името Nike сум го ставила какво? Болдиран. Болдирано. Како? Овде пред името Nike, еве го името лево, сум ставила strong и после зборчето сум затворила так strong. Добро? Следно нешто, H4. From Wikipedia, the free encyclopedia, еве го. Значи, насловот ми е со големина 4. Ова е со 1, со големина 4 видите колку е помал. Спан. Имам еден спан искористено, голем текст. Еве го спан. Сега, после спан имам слика. Првата слика ми е со големина 50 на 100 висина. Еве оваа слика. Втората е 50 на 100. Еве втората. Гледате, немам брейк помеѓу сликите, туку една под друга слика е напишана. Добро? А што доколку после првата слика ставам вака, БР? Што ќе се случи? Гледате? Првата слика е ставена, еве го кодот првата, а после сите останати се во друг ред. Што значи дека ова брейк ми е нов ред. Не enter. Не сакам enter, туку сакам сите во еден ред слики. Си ги ставам сликите колку што си сакам, значи отварам помало image, source е еднакво на, ова е ставено во нов ред затоа што немало место, така да само се поместило, иначе е во еден ред. Еднакво на, во наводниците, во еве докаде ми е наводникот. И линкот ставен, после наводниците затворени имам width, ширина и height, висина. Имам break. Брейкот ми е после сликите. Click here to visit. Click here to visit е само текст. Еве го до тука. А Nike како е во линк? Nike со големи букви, јас овде со големи букви сум го напишала. Линк се ставаше со А. Така, Anchor. Пишувам А, href ми е, нели, кој линк каде да ме носи, кога ќе кликнам на Nike, еве, да ме носи на страната www.nike.com. Линкот, односно подвлеченото да биде зборот Nike, еве, подвлечено е, и после тоа се што е натака како зборови да биде со обични букви. Што значи дека кога ќе кликнете тука на Nike, десен клик, Open Link in New Tab ве носи на Nike страната, затоа што линкот кој што сум го ставила тука ми е од Nike страната. Надале имам History, пак имам break тука за празно место. History ми е под наслов број 4. Еве. Под спан имам некаков си текст. Еве. И уште што сакам како линк да биде, еве, а користам за линк, се што ставив тука во текстот, помеѓу отворениот и затворен так, ми е како линк. Гледате тука, со плаво е се. Само што сакам ова да биде clickable, да може да се клика. Пример се клика, еве, ама ништо не се случува. Ако отворам во нов таб, ќе ми отвори повторно страната. Значи дека ако ставите во А, тука, href, некоја си страница www.nike.com, ќе ве однесе на таа веб страница. А доколку ставиме тараба, ќе биде линкот само clickable, ќе може да се кликне, но нема никаде да не однесе. Кажете ми, од ово овде што ви го објаснив, има ли нешто што не е јасно, некои од овие тагови што не ги препознавате, или нешто сакате да објаснам? Можете да се ставите на unmute, да кажете само. Ова си ми е јасно, но само ја не разбирам како треба спан да го преведам на македонски. И како, не, поточно како воопшто како значи Што беше спан? Еве види, овде ќе ставам два спана, пример, каде било. Ќе ставам, еве тука. Спан, отварам, спан, затвар. Пример, ќе пишам Марија,
И ова истово ќе го копирам и ќе го ставам во нов ред. Евака. И ќе ставам долу Enter. Гледај што се случи. Првото Марија, Марија, Марија е во исти ред со Марија, Марија, Марија. Добро? Така да, запаметете дека доколку не ставите помеѓу едниот и другиот спан break, празно место, еве ова break ќе го копирам и ќе го ставам помеѓу нив, се што е во спан ќе биде во една линија. Така да ова ќе го видиме понатака после да ви се разјасни. Добро, Јано? Кажете ми сите дали сте спремни доколку ви, пример, ви го испратам ова и дали би можеле дома да пробате на оваа страна www.w3schools.com, овој линк ќе ви го пратам повторно на мејл, да пробате тука, сакам да ги искористите таговите кои што до сега сме ги учеле. Не знам, HTML мора да користите, head, body, title користите, сега што имам натре, image користите, параграф, H1, H2, хедерите, што имам друго, break ќе користите за празно место и линковите да ги пробате. Линк кој што е clickable со тараба, но не води на друг линк, а доколку сакам да ме однесе некаде, после href го ставам другиот линк. Може ли да ви испратам ваква вежба кратка? Ова истава ќе ви испратам за да ја видите и да ви дадам неколку точки за да ги направите за дома. Може така? Слички може за дома вака како нешто да направиме како што вие сте направиле. Така, ќе направите вие нешто, затоа што ќе го видиме како домашно за следниот час и да не заборавите. Ова кога ќе го направите, нема тука сейф каде да кликнете. Како ви кажа, одите пример најгоре, кликате најгоре лево, држите со маусот, одите скроз најдоле. Селектирате се, десен клик, копи, одите во Notepad, каде сакате, селектирате, уствари не селектирате затоа што во нов Notepad ќе одите, еве уште еднаш ќе кажам. Десен клик, paste, еве ви го, обавезно, файл, save as, на десктоп, каде сакате, во ваша папка и ќе пишете домашна час 4. Може ли така? Станичке, Молам, повеле. сега за дома ќе имаме да направиме исто ваков проект? Па не толку голем, туку ќе ви кажам. Пример, во вашиот проект да има најголем наслов, односно H1, да има 2 параграфи, помеѓу двата параграфи да има 2 фотографии, кои што вие ќе се ставите width и height колкави да ви бидат фотографиите, од каде сакате да најдете фотографии, текстот од каде сакате. Може така? Добро. Ќе ви биде кратка вежбата, затоа што немаше време денеска да извежбаме повеќе. Така да следниот час ќе повежбаме, а потоа ќе ви дадам малце покомплицирано. Темата ние да се одбереме. Да. Ќе ви го напишам се тоа на мејл и да ве потсетам уште нешто, дека следниот час во среда е 11 октомври и е неработен ден. Така да ќе имате време за домашното да си ја направите, затоа што следната среда нема да имаме час. Ќе ве потсетам на мејл и ќе ги потсетиме вашите родители, затоа што е празник. Не знаеме дали ќе бидете сите тука, така да преферираме кога имаме државни празници да не го држиме часот тогаш, туку ќе си продолжиме наредната среда во исто време. Може така? Да. Одлично, дечки, ви благодарам што одвоивте време плюс од часот, така да мислам дека ви помогнав. Доколку имате дополнителни прашања, го имате мојот број, пишувајте ми на Viber или на мејл, така да за се сум тука да ви помогнам. Имајте убава вечер. И вие, довидување. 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 Довидување.